Почитувани гледачи, добар ден. Во продолжение ќе го проследите најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас. Ревизија на работата на општината побара советниците на денешната седница. Изгласан ребаланс на општинскиот буџет. Циви со иницијатива до Советот за дислокација на ѓубриштето на влезот на Перо Чичо. Советниците и градоначалникот на Општина Куманово денеска беа сложни во барањето да се направи ревизија за финансиското и материјално работење на Општина Куманово за период од изминатите 4 години. Со 30 гласови за се донесува одлука градоначалникот Максим Димитриевски да побара Државниот завод за ревизија да го прочешла работењето на локалната самоуправа во периодот кога со неа раководеше Зоран Дамјановски. Со 30 гласови за и 1 воздржан, Советот на Општина Куманово ќе бара ревизија за материјалното и финансиско работење на Општина Куманово во последните 4 години. По предлог на советникот Зоран Петрушевски од Гром, на денешната седница на Советот на Општина Куманово, како дополнување на дневниот ред, беше ставена точката која предвидува ревизија за материјалното и финансиско работење на Општината во периодот од март 2013 година до 1 ноември годинава, односно период кога со градот раководеше Зоран Дамјановски како градоначалник. Како што потенцираше советникот Петрушевски, мотивот го добил од предизборната кампања на актуелниот градоначалник Максим Димитриевски, кога како кандидат најавуваше борба против урбаната мафија и градежниот криминал во градот. Еден од мотивите ми е самото мислење на сегашниот наш градоначалник, кој што во моментите кога беше кандидат за градоначалник тврдеше во јавноста дека тој со добивање на мандатот ќе се бори против урбаната мафија, градежниот криминал и бирократијата во општината. Па токму во таа смисла, сакајќи да отвориме простор за таква битка, за таква борба, мислам дека и ние од Советот треба да донесеме една таква одлука, да ја спроведеме ова ревизија. Аргументи за таквата ревизија има навистина уште. Например, само во изминатите 3-4 години, не знам колку знаете, превозот на ученици во нашата општина се одвива за негде приближно 230 до 250 евра по ученик. Додека во другите градови низ Македонија, Прилеп или Битола, каде што знаете дека има и судски постапки и така натаму, е негде околу 100 евра. Градоначалникот Димитриевски вели дека ќе се справи со урбаната мафија и сообраќајниот хаос, а сите тендери кои ќе ги подпише додека ја извршува функцијата, ќе ги објавува на огласна табла во општината, но и на вебсајтот на Општина Куманово. Граѓаните треба да знаат вистината за Општина Куманово. Но мислам дека треба да се направи ревизија за подолгорочен период за да даде една сеопшта слика на состојбите, во кој период, какви акти биле носени, какви задолжување, почнувајќи од меа проектот, период 2000-2005, па до ден денешен, бидејќи согледувајќи ја финансиската состојба во Општината, секој дневно ја согледувам и доаѓам до нови информации и нови моменти, гледам дека проблемите не се само за овој период, почитуван советник, туку се проблеми долгогодишни, кои што резултираат со лоша финансиска состојба и во Општина Куманово, и во јавните предпријатија. А се резултат, не знам, нека покаже самата ревизија на што. Знам дека секој дневно во Општина Куманово доаѓа одреден ревизиски извештај, кај што, за жал, може би и јас очекувам, но нема забелешки во делот на работењето. По кратката пауза, дилема се отвори околу прашањето како да се изврши ревизијата со оглед дека според раководителот на секторот за финансии при Општина Куманово, Ирена Илиевска, Државниот завод за ревизија може да изврши контрола на годишно работење или тематско. Воедно таа наброја низа ревизии кои во изминатите години биле спроведени врз работата на локалната самоуправа. Започнувајќи од 2005 година па наваму, Општина Куманово беше под постојана опсада
од страна на ревизии, од страна на државниот заработ на ревизија, од страна на финансовата полиција и од страна на стопанскиот криминал и голем број на други институции кои што се надлежни за контрола на работење, на материјално и финансиско работење на општината. Значи, во текот на овој период, општината имаше постојано и континуирано по минимум 3 до 4 ревизии годишно. Според Илиевска, ревизија имало во 2004-та, 2009-та, 2013-та година, која се врши согласно законот. Тематска ревизија за ефикасност, ефективност и финансиско работење имало во 2015-та, 2016-та и 2017-та година. Меѓу тематските ревизии, контрола имала вршено и за процесот на легализација на дивоизградени објекти, блок дотации за противпожарна заштита, но и на комунални услуги и нафта за затоплување на училиштата. Минатата година во јуни, значи финансовата полиција влезе во општината, ги одзеде сите документи кои што се однесуваат за превоз на ученици за предходните, значи 5 години. Тие документи и овој процес траја, значи една година. Пред 2 месеци, значи конечно општината доби известување со кое што, значи дефинитивно е потврдено дека нема никакви неправилности во спроведување на самата постапка како и во реализирање на иста. Останува градоначалникот Максим Димитриевски да достави барање до Државниот завод за ревизија, пошто ревизорите треба да го прочешлаат работењето на Општина Куманово за посочениот период. На денешната седница на Советот на Општина Куманово беше изгласан ребаланс на буџетот на Општината, кој се крати за околу 300 милиони денари. Околу 300 милиони денари се кратат од општинскиот буџет, откако на денешната седница на Советот на Општина Куманово беше изгласан ребаланс за 2017 година. Намалени се средства и од приходната и од расходната страна. Раководителката на секторот за финансиски прашања Ирена Илиевска информираше дека на приходната страна е извршено намалување на оние приходи кои што нема да се реализираат до крајот на годината, поради тоа што општината работи со блокирана жиросметка, како и затоа што од приходите според програмата на владата не се реализирани. Втората причина поради која што се врши ребалансот е поради тоа што се врши намалување, односно балансирање на трошоците на општинските буџетски корисници и тоа конкретно значи на градинката Ангел Шајче, бидејќи имаат помала реализација на собствените приходи во однос на тоа што е планирано. Во собствените приходи се вградуваат и некои од салда на собствени приходи кои што останаа од предходна година, а се однесуваат за основни и за средни училишта. Дотациите, како што можете да видите, значи на ниво на вкупниот буџет не се менуваат. Реков дека тие беа сменети со предходната одлука, која што беше донесена од предходниот совет. Меѓутоа, во дотациите се врши внатрешна пренамена. Пренамената се врши во основ на платите на основното и средното образование и тоа се со цел, поради тоа што знаете дека од 1. септември имаме нов закон за исплата на минимална плата, која што стапува на сила и кој што треба да биде и веќе е вграден, значи извршена исплата согласно законот. Со ребалансот на буџетот се врши комплетно намалување на капиталните инвестиции кои што нема да се реализираат, а се врши зголемување за летното и зимско одржување на градот, како и хоризонталната и вертикалната сигнализација. Инаку се вградуваат и дел од салдата кои што останале неискористени од предходниот буџет и тоа на основно и средно образование, културата, домот за стари лица. Во изминатиот период, односно во април и јуни, беа донесени две одлуки за проширување на буџетот кои се однесуваа на корекции во ставката донации. На денешната седница беше разгледан и кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Куманово за третиот квартал од 2017 година. Сдруженијето Цивис денеска поднесе иницијатива до председателот на Советот и градоначалникот на Куманово за отстранување на дивото ѓубриште што се наоѓа на влезот на селбата Перо Чичо. Надлежните ја подржуваат иницијативата и најавуваат решавање на проблемот со заеднички акции, но и организирање кампањи за подигање на свеста на граѓаните за здрава животна средина.
Дислокација на дивото ѓубриште на влезот од населбата Перочичо е првата иницијатива што ја покренуваат Сдруженијето Цивис, партнерските невладени организации од Куманово и Телевизија Плюс во рамките на проектот со заедничко застапување до локално остварување. Иницијативата денеска е доставена до надлежните. Како дел од проектот е предвидено токму доставувањето на иницијативата до председателката на Советот на Општина Куманово, градоначалникот, јавните препријатија, истите релевантни фактори кои што можат да придонесат за решавање на овој локален проблем. Дивите сметишта се долгогодишни проблеми кои што можат да се решат само со заедничка акција на надлежните институции, невладините организации и граѓаните на Куманово, а секако дека треба да се поработи и на подигање на еколошката свест на локалното население, посочува председателот на Советот Атина Мургашанска. Општина Куманово и досега преку своите служби, јавното предпријатие Чистота и зеленило, па и дури преку одредени граѓански акции работеше на отстранување, но за жал тука треба да работиме малку заеднички со невладиниот сектор на подигање на свеста кај граѓаните, бидејќи колку и ние да го чистиме, да го решаваме, ако постојано се фрла, а тоа се работи за одредено традиционално, би кажала, за жал, сметиште во населбата Перочичо, каде што освен комуналниот смет и градежен шут и други материјали, навистина нема да постигнеме ако тоа се работи едни да чистат постојано, други постојано да затрупуваат со ѓубриште. Мургашанска потенцира дека Куманово како дел од североисточниот плански регион е меѓу првите во државата кој заедно со источниот навлезе веќе во третата фаза на ИПА проектот за целосно решавање на справувањето со отпад. Како што вели председателот на Советот, се планира за двата региона да се изгради една модерна регионална депонија каде што на современ начин ќе се третира сметот и ќе се добијат одредени преработки. Иницијативата ја поддржува и градоначалникот Максим Димитриевски, потенцирајќи дека самото население во тој делот на селбата го создава проблемот со ѓубриштето, но сите заеднички ќе се трудиме да придонесеме за дислокација на дивата депонија. Во континуитет општината најмалку два пати годишно реагира на лице место со чистење на тој простор и повторно за релативно кус период се создава една лоша слика кај што се депонира дополнително ѓубре и друг тип на материјали кој што е недозволено да се депонира тука. Во континуитет се обидуваме да се справиме со овој проблем, но за жал не наидуваме на разбирање од локалното население кое што живе и буквално пред своите домови исфрла отпад. И тоа отпад кој што го привира на територија на целата општина, целиот град. Ке има целосна подршка на самиот проект и активно учество на Општина Кумановото во решавање на овој сериозен проблем кој што го имаме со дивите допони на територија на наша општина. Верувам дека веќе во текот на ова и следната недела ќе одреагираме на терен. И градоначалникот Димитриевски смета дека треба превентивно да се поработи со граѓаните на нивната едукација за последиците што ги носат депониите, односно загаденоста на воздухот. Со реализација на ваквите иницијативи, велат од Сдруженијето Цивис, граѓаните ќе дишат почист воздух, ќе нема заразни болести, ќе има повеќе зеленило, ќе има чиста и свежа вода и ќе покажеме дека се грижиме за иднината на нашата планета. Дваесет и едногодишниот АИ од село Ваксинце е тешко повреден во сообраќајна незгода која се случила вчера на регионалниот пат Липково-Куманово, на местото викано Ризарска чешма. Момчето управувајќи автомобила Уди изгубил контрола над возилото, излетал од патот и удрил во дрво, пошто бил пренесен во Кумановската болница, од каде по барање на родителите префрлен во ургентниот центар во Скопје, каде му се констатирани тешки повреди. Граѓанските организации од Куманово денеска се информираа за можноста и начинот како да аплицираат за користење на средства и развој на проекти кои би се реализирале во интерес на младите од регионот. Представници на граѓанскиот сектор од североисточниот регион денеска имаа можност да се информираат за грантови за подршка на младинско вклучување, односно проект на УСЕД за граѓанско учество. Невладините организации се запознаа со критериумите за предлог проектите и временската рамка. Проектот граѓанско учество е финансиран од Американската агенција за меѓународен развој, а е имплементирана од 4 граѓански организации. East West Management Институт во соработка со фондацијата
Мрежата за интернет и општество Метаморфозис, Асоциацијата за демократски иницијативи, Фондацијата Отворено општество Македонија и Националниот младински совет на Македонија. Проектот е 5-годишен, веќе сме во првата година од функционирање на проектот и се надеваме дека во наредниве 4 години ќе имаме многу активности во Македонија. До сега имаме 31 грант, односно 31 невладена организација која што имаме подржувано и индивидуални, односно стипендисти, кои што работат на различни области. До сегашните грантови се во вредност од над 1 милион долар, така да се надевам дека денешната информативна сесија ќе биде од значен интерес и полза за граѓанскиот сектор во Македонија, а посебно леди сега во Куманово сме тука, за да бидат охрабрени да аплицираат за повикот. Од Асоциацијата за демократски иницијативи истакнаа дека досега преку овој проект доделиле 6 грантови на невладени организации. Со новиот повик планираат да доделат уште 8 грантови, чија максимална вредност ќе изнесува 15.000 долари, а предлог проектите кои што ќе пристигнат треба да имаат трајање најмалку 9, а најмногу 12 месеци. Проектот за граѓанско учество преку АДИ подржува младински организации кои што потикнуваат активности кои што се во интерес на младите, а се во областа на едуцирање на млади мажи и жени за нивните права и за учество во јавниот живот, вклучување во постоечките локални механизми за носење одлуки, односно како што се младинските совети на ниво на општината, младинските организации, меѓутоа не ограничувајќи се на тие организации, туку потикнување за создавање на нови тела на локално па и на регионално ниво кои што ќе ги допираат проблемите на младите. Минатата недела проектот беше презентиран во Скопје, наредните денови треба да се одржи сесија и во Тетово. Организаторите планираат и онлайн презентација со цел сите заинтересирани граѓански организации да добијат можност за јакнење на собствените капацитети. Во Центарот за култура денеска се одржа дебата по предлог Националната стратегија за културниот развој во Република Македонија во наредните 4 години. Јавната расправа беше во организација на граѓанското здружение Култ Транзен. Министерството за култура на Република Македонија во партнерство со граѓанските здруженија Култ Транзен и Јадро денеска во Центарот за култура организираше јавна расправа по предлог Националната стратегија во културата за наредните 5 години. На денешната расправа присуствуваа представници од Кумановскиот музеј, од Центарот за култура, од секторот за култура од општина Куманово, граѓански здруженија, уметници, културни работници. На дебатите главно копјата се кршат околу процесот на децентрализација, превземање на ингеренциите од локалните институции, односно дали локалните самоуправи се подготвени да ги превземат овие центри за култура под нивна надлежност. Вели Јасмина Мазгалиева од Сдруженијето Култ Транзен. Сите се вклучени, значи фриленсери, оние кои што работат во областа на културата, уметници, фриленсери, значи невладени граѓански здруженија, затоа што стратегијата е сочината од повеќе дејности. Исто така културни работници, значи културни менаџери, сите оние кои што не се вон институционални и институционални чинители, исто локалната самоуправа, значи може да биде секако се вклучува, советите нели при локалната самоуправа кои што действуваат и така натаму. Предлози имаме за статусот на уметниците, дали ќе се подобри за добивање нели на статус слободен уметник. Значи, најчесто да се околу овие прашања се и за равномерен развој, значи како ќе се одвива тој равномерен развој на културата. Јавните расправи по предлог стратегијата се организираат во 8 плански региони во Македонија, а Куманово е четвртиот град каде се организира дебата. И Златко Теодосиев од Министерството за култура вели дека децентрализацијата е она што најмногу ги интересира уметниците и дека во досегашните дебати уметниците изразиле загриженост дали институциите ќе останат на национално или на локално ниво. Не планот до крај разработен. Се разбира за тоа и одиме по градовите да чуеме мислења од директно засегнатите. Меѓутоа, барем толку јас колку што знам, дека тој процес ќе мора да продолжи. Не заради друго, туку пред се да се растерети централниот буџет. Тие пари повторно ќе се вратат во општините, се разбира, но по други основи, по основ на програми и проекти. И мислиме дека е добро за културата во принцип, а особено за локалната култура, да општината преземе поголеми обврски за институциите.
Сметаме дека така ќе порасне нивото на културниот живот во општината. Циклусот јавни расправи досега се одржал во Струмица, Штип, Скопје, а ќе следи во Велес, Тетово, Прилеп и останатите поголеми градови во државата. Ракометарките на Куманово се збогуваа со ЕХФ челендж купот, откако загубија и во вториот надпревар, кој на гостински терен го одигра со 14-кратниот првак на Полска, МКС Селгрос Лублин. Полскиот состав, чиј буџет е околу 1 милион евра, атакува на освојување на овој куп, додека домашните ракометарки со буџет од скромни 5000 евра игра за да го подобрат своето искуство и имидж на меѓународна сцена. Ракометарките на Куманово се елиминирани од ЕХФ челендж купот. Во рамките на третото коло, македонскиот тим и втор пат загуби од полскиот состав на МКС Селгрос Лублин. Домашните ракометарки за разлика од првиот меч сега беа помалку заинтересирани, па победија со 23 голови разлика, односно резултат 18-41. Победата за Лублин беше обезбедена уште во првиот дел, кога поведува со 21-7. Во вториот дел домаќинките само ја зголемуваа предноста до конечни 23 разлика, односно резултат 18-41. Најефикасна во полскиот тим беше Ночун со 11 голови, додека Боризовска и Пеовска дадоа по 6 голови за ЖРК Куманово. Ракометарките на Куманово во рамките на ЕХФ челендж купот претрпеа тежок пораз од полската екипа и во првиот надпревар со резултат 54-13. Двата надпревари поради намалување на трошоците ЖРК Куманово ги одигра во Полска. Меѓутоа погубни се резултатите, но и споредбата. Ако се спореди дека МКС Селгрос Лублин има буџет од 1 милион евра, а Кумановки околу 5000, но и фактот дека Лублин се 14-кратен првак во Полска кој сезонава атакува да го освои ЕХФ челендж купот. Сепак како што потенцираа од управата на ЖРК Куманово, ова е големо искуство за кумановските ракометарки, кои допрва треба да ја градат својата кариера, но и својот клуб на домашна сцена да го издигнат меѓу врвот. Кошаркарите на Куманово утре вечер со почеток во 19 часот на домашен терен го пречекуваат составот на Рилскиот Бугарија во рамките на Библ Лигата. Досега избраниците на Александар Петровиќ како единствен представник и мината годишни вице-шампиони на Балканската лига имаат една победа и два порази, кои ги сместуваат на шестото место во табелата. Во домашниот шампионат викендов гостуваат кај кошаркарите на Кожув. Во продолжение ќе ги проследите вестите од Македонија. Под мотото «Жените и диабетесот, нашето право на здрава иднина» денеска се одбележува Светскиот ден на диабетесот. Секој 10 македонец има диабетес, а во Македонија годинава бројката на диабетичари достигнува околу 190 000 пациенти, кои се на возраст помеѓу 20 и 79 години, но се почесто и деца заболуваат од шекерна болест. Оваа бројка покажува дека над 12% од населението во Македонија има диабетес. Околу 40 000 од нив се на инсулинска терапија, а останатите 150 000 лица се на стандардна терапија. Според надлежните, оваа бројка е постојано во подем, особено се зголемува од типот 2, а пак секој месец по едно до две дечења се диагностицираат со диабетес, а бројката се повеќе расте, на што влијае квалитетот на животот и нездравите навики. Зголемениот број на лица со диабетес со тип 2 е резултат на забрзаното темпо на урбанизација, стареењето на популацијата, седечки начин на живот, зголемена телесна тежина, недоволна физичка активност и поголем внес на нездрава храна. Исто така, лекарите советуваат сите лица што страдаат од диабетес да направат навремена контрола на видот. Видот е еден од позначајните здравствени аспекти кој страда како последица токму на оваа болест. Забележано е дека кај диабетичарите лесно и често се развиваат и промени на очната леќа во смисла на катаракта. Можностите за финансиска подршка за отворање нови работни места преку мерките и програмите за бизнис секторот во делот на мали и средни предпријатија кои се дел од оперативниот план на активни програми и мерки за вработување за 2017 година беа презентирани денеска пред представниците на Стопанската комора на Македонија. Мерките се однесуваат на унапредување на можностите за работа во овие мали и средни предпријатија и купување опрема, како и подршка за вработување млади лица до 29 години. Многу е важно овие мерки да бидат промовирани директно пред стопанствениците, зашто само така можеме да оствариме комуникација и да видиме дали тие имаат одредени задршки за да аплицираат за нив, рече министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Додаде дека нивните ставови и мислења ќе помогнат во креирањето на новиот оперативен
информативен план за вработување за наредната година. За наредната година се планирани 760 милиони денари државни буџетски средства, но министерката Царовска најави дека ќе има консолидирање на оперативниот план и во него ќе бидат вклучени сите средства буџетски, но и од другите донатори и меѓународни организации со цел, како што рече, мерките да дадат подобри резултати, но и на крај на годината да се види какви биле тие и дали и како треба да се ревидираат. Во моментов во Македонија има околу 100.000 активни и 90.000 пасивни баратели на работа. Утре стапува во сила законската обврска за задолжително поседување зимска опрема во возилата. Со непочитување на правилата за користење и носење зимска опрема, возачите се изложуваат себе си и другите учесници во сообраќајот на опасност и истовремено, според член 361 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, се соочуваат со глоба во износ од 45 евра во денарска противредност, односно регистрирање на 25 негативни бодови. Полициски службеник може да нареди да се прекине со возење доколку не се постапува според сообраќајниот знак за задолжително носење и употреба на зимска опрема. Таква наредба може да издаде и кога не постои сообраќаен знак за задолжително носење на зимска опрема, ако зимските услови на патот не овозможуваат непречено и безбедно одвивање на сообраќајот, односно задолжително да ја постави зимската опрема на возилото. Обврската за задолжителната зимска опрема трае до 15 март следната година. Времето денеска во Куманово беше облачно со услови за дожд, а дуваше северен ветер. Максималната температура изнесуваше 11 степени, а минималната 6. За утре метролозите најавуваат облачно време со дожд, а ќе дува северен ветер. Дневната температура ќе достигне до 11 степени, додека утринската ќе се намали до 8 степени Целзиусови. Почитувани гледачи, со информацијата за времето го завршуваме и денешното издание на Дневникот. Ви посакувам убава и пријатна вечер. Довидување.